Скопјани од утринава се без градски превоз поради штрајкот на вработените на ЈСП кои бараат од раководството да им се исплати септемвриската плата. Вработените во ЈСП од утринава повторно протестираат во кругот на базвите. Во меѓувреме преку соопштение се огласи раководството на ЈСП, велат дека 20-тина луѓе ги држат во заложништво Скопјани и најавија кривични пријави за штрајкувачите. Настаните околу ЈСП ги следи Дејан Трајковски. Дејан, кои се последните информации? Нема помрднување во ситуацијата за сега. Вработените се уште протестираат, а започна околу 4 часот наутро пред базите на ЈСП во автокоманда и во Ѓорче Петров. Скопје понатаму нема јавен превоз, сообраќаат единствено приватните автобуси. Во автокоманда синдикатите ги повторија своите барања кои што ги кажа и вчера, додека не се исплатат платите, нема ни да има јавен превоз. Таму беше и малку тензично помеѓу вработените и директор, кого го обвинија за мобинг и притисок врз вработените за да почнат да ги возат автобусите и да излезат на линиите. Тука предлагам малку да погледнеме од атмосферата која што беше таму утрово, како и изјавите на синдикатите. Ја им се извинувам и на патниците, свано денеска ќе останат на улица, ама не е наша вина, вината е на канив. Дајте ми пари, ништо друго не бараме. Пари, сега во моментот сакаме пари. Плата. Тоа е тоа. Заработена плата. Иде сега и октомври, значи ќе следи две плати сега за скоро време треба да ги земе. Се уште нема ништо од тоа. Ние со Бајле директоре дојдовме на работа. Дојдовме да работиме. Ама плати не видовме дека вие обезбедивте вчера. Ја присуствував на советот, вас ве немаше да излезете на бината, да кажете како сега што не кажувате дека ние тека денеска правиме притисок, знаејќи дека вашите автобуси се пред влада. Па директори, вие не сте синдикат со секретарот на градот Скопје. Ние сме синдикат. Иако веде директорот утринава не сакаше да даде изјава и покрај неколкуто обиди на медиумите да дојдеме до негова изјава околу случувањата подоцна, од предпријатието се обратија преку соопштение, вела дека со овој штрајк се прекршува законот и дека има пријави против сите кои го попречуваат работењето на предпријатието, воедно и обвини дека оние кои што ја попречуваат работата се околу 20 лица. Предлагам тука да го слушнеме соопштението. Од утринава, 20-тина луѓе од ССМ и така наречениот независен синдикат на ЈСП спречуваат возачите на автобуси редовно да си ги вршат своите работни задачи, спротивно на член 35 од Законот за јавните предпријатија, со кој се уредува начинот на штрајк. Овие 20-тина лица немаат штрајкувачки одбор, ниту пак имаат пријавено редовен штрајк. Дури и во случај да го имаа редовно пријавено штрајкот, истите, согласно Законот за јавни предпријатија, мораат да обезбедат редовно функционирање на предпријатието, додека трае штрајкот. Поради ова, град Скопје ќе ги почитува законските мерки и ќе поднесе соодветни кривични пријави против лицата кои го попречуваат редовното функционирање на јавното предпријатие и го држат во заложништво Скопје и Скопјани. Уште вчера град Скопје подготви одлука за пренамена на средства, со кои ќе се обезбеди исплата на последната плата која доцни 5 дена, поради неисплата на долгови кон предпријатието од страна на Министерството за образование и општините. На ваквото соопштение од страна на ЈСП реагира и оние кои што се тука излезени да протестираат, кажаа дека не се плашат од кривични пријави, бидејќи се гладни, а за тврдењата дека се собрани околу 20 лица, кажаа дека се околу 500. Предлагам тука повеќе слушнеме од изјавите на синдикатот. Замислете, бараме плата. Замислете, плата. Не друго. Има коментари дека сте 20 мина. Епа, знаете што, ако вие не го овековечите овој собир овде и оној што е во автокоманда, каде што има и повеќе, затоа што таму има и повеќе служби и повеќе сектори, значи ако се овде 150-200 луѓе во автокоманда, можете да замислите дека се дупло повеќе, па ете тоа нека биде свидетелство дека не е баш така. Сервисерите и возачите, дел од дирекција, линиска контрола, билетарите мора да работат, жичарата работи, затоа што тоа се служби кои што мора да функционираат без разлика на све.
И они се гладни, меѓутоа некој мора да излезе во пресред на граѓаните и да си ја работи својата работа. Значи во двете автобази во моментов има околу 500 луѓе. Екипата на Канал 5 утринава направи обиколка низ скопските булевари, онаму каде што се постојките, тие веќе се полнат со граѓани кои што влегуваат во веќе преполните приватни автобуси. Разговаравме со нив за денешната состојба во Скопје, па да слушнеме што тие порачаа за истата. Господине, чекате ли долго автобус? Чекам. Еден автобус отиде натаму. Државен? Не, приватен. Па не е уво. Зошто? Па многу сообраќај ќе има. Ќе се касни на работа. Ќе го оправдувам, да кажам така. Пошто еве пример да речам, вие се одите на работа, плата да не земете, исто и вие би реагирале како нив. Тие што требало да мислат, кога не мислат, па ние што ќе мислиме. Како гледам, ќе фатам ја автобус. Кај да е до вечера, ќе стасам некаде. Има право и ти има деца. Треба си добија за работата. Управо се да не се обраќат. Да? Што мислеше Даниела, која дојде на власт, што обечаше? 250 автобуси, не знам што, не знам како, без пари ќе се возат граѓани. Ситуацијата и понатаму секако останува неизвестна, понатаму ќе видиме, ќе следиме што ќе се случува во однос на тоа дали вработените ќе добијат плати, дали автобусите денеска ќе се вратат на линиите и ќе продолжи се да функционира како и ден предходно. Во однос на град Скопје, според неофицијалните информации кои што засега ги имаме, ќе се закажане седница околу 13 часот за да се изнајде решение за целата оваа ситуација. Информациите кои што ги имаме во моментов се толку. Остануваме на терен со повеќе информации во изданието во 15 часот. Дејан, ти благодарам.